How about disappear? Disappear. On nemam pare. Ja imam 200 čeva mi trebat. Tebe? Na antibiotici sam. Na antibiotici sam. Брат, шо правиш, бе? Се снавам. Треба ли да пием? Najde ги, бре. Про баба ти ја најдов. Абе, праши на креваш. Абе, знаете колко е старо ово? И шо? И шо? Може да го несеме во музеј? Да вземе некој денар? Абе, бегај носи тоа во ѓубре. Не. Ай, бегай. Да. Ај, важи. И те ме била. За се ме била. Како не е исто да ќе го направи. Со зло ти. Да. Брата, за се те била? Да. Кичма ме боли, да му оприш малце. Што правиш, бе? Ко поправам, бе, на руски начин. Ей, чекай. Проработай, бе. Побушти. Денеска нацистичка Германија ја нападна Југославија. Бомбардирани се по големите градови. Што е ова? Умро друг Тито. А македонско радио си фатило, они се уште... назад. Денеска е среќен ден за Европа, а посебно за Западна и Источна Германија. Се руши Берлинскиот зид. Народот во Берлин на улиците и е пресреќен. Тие поминуваат страната од Источна кон Западна и обратно. Ајде, пушти го па. Денеска 2 април 2016 започна војна помеѓу Соединетите Американски држави и Иран. Ова беше тешка 2032 година, откако се појави смртоносниот вирус, во кој за 3 секунди се старее и умира. Однесе 60 милиони човечки животи. I will quote Neil Armstrong. That's one small step for man, one giant leap for mankind. Our man, for the first time, landed on Mars. 2056 is big year for humanity. Congratulations.
Јеби га. Ја мислев порано га стапнеме на Марс. Абе, ова е... Кажи го, временско радио. Ова... Шум напри, бе? Маме му ебам до толку не знаев дека сум добар. Денеска, 3 мај 2086 година, треба да се пресретне нашата ракета со огромниот метеор што треба да удри на земјината топка. Јуни 2067 година, започна Третата светска војна. Тука се инволвирани сите земји, се користат сите технолошки оружја. Долго очекуваното дерби помеѓу Барселона и Реал Мадрид заврши со победа на екипата на Барселона. Тоа е сега, ај пушти го телевизоров. Шо правиш, бе? Ја купувам. Абе, држи 200. Не е за продавање, бе, на дедо ми е. Абе, јас го недов. Мое. Јас го поправив. Абе, држи 200, дека ти давам. Бегај! Бегај! Слушаме во следната епизода на мојата научно-фантастична радиодрама «Временска машина», која се надевам ви се допадна и ќе ја слушате во поголем број.